Учениците од ликовната секција при Основното општинско училиште Ванчо Прке од Елчево својата уметност ја преточија во вистинско креативно дело. Својот талент преку креативни цртежи го покажа на внатрешните ѕидови од вториот кат во своето училиште. Со ова внатрешниот дел на училиштето доби посебен лик. Лик на имагинација, цветна градина, геометриски фигури и други уметнички орнаменти. Ние учениците од 8 и 9 одделение по предметот проект од ликовна уметност заедно со нашата наставничка за еден месец го реализиравме сето тоа. Дрвото во нашите слики го символизира растењето и потребата на нас учениците од нови искуства, знаења и пријателство. Изјавуваме голема благодарност за директорот на нашето училиште и кој не подржуваше во сите наши идеи и благодарност до наставничката Антонела, без која замисленото немаше да го реализираме. Како што најавија учениците од Основното општинско училиште Ванчо Прке, поддржани од својата менторка и директорот, и внатрешните ѕидови на првиот кат од училиштето наскоро ќе бидат насликани со креативни уметнички слики.